Почитувани граѓани, почитувани медиуми, СДСМ продолжува да креира и имплементира развојни мерки и политики кои го подобруваат секојдневниот живот на граѓаните. Мерките на полето на културата се на прав пат. Владата, предводена од СДСМ, овозможи значајна и континуирана поддршка на граѓанскиот и независниот културен сектор. Се воведе буџетска ставка за програмска поддршка на проекти што се комбинација на повеќе уметнички и академски дисциплини во износ од 28 милиони денари годишно. Како нова, програмата е поделена на четири категории, и тоа интердисциплинарни, мултидисциплинарни и трансдисциплинарни проекти и нови модели на јавни простори во културата. Вкупно се реализираа 176 проекти, од кои 71 во 2018 и 105 во 2019 година, во Скопје, Штип, Битола, Гевгелија, Струга и останатите градови низ државата. Засиленото присуство на независниот културен сектор на македонската културна сцена доведе до низа продукти и иницијативи кои што значат нови проекти, експериментирање и модели на дејствување кои што воведуваат добри практики на одржлив раст и работење. Поддржавме многу програми и проекти што ги унапредуваат европските перспективи на македонската култура. Ја зголемивме европската мобилност на македонските уметници, културни експерти и менаџери во културата и нивното присуство на европската сцена. Имаме интензивирана меѓународна и регионална соработка, вмрежување и копродукции, засилена афирмација и признание на македонската култура на европски и на светски план. Владата, предводена од СДСМ, останува посветена секојдневно да работи исклучиво во интерес на државата и граѓаните.